Во Јорданije гришајуши ся Тебе, Господи, Троическо и јавися поклонение. Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюбленога Тја Сина именуја. Древниот тропар во Јорданije одекнуваше низ калдармисаните улички во стариот дел на Охрид, наговестувајќи дека чесниот крст повторно е во рацете на варошани. По трет пат од осветените езерски води, крстот го извлече 29-годишниот Мартин Гоџо, кој за големиот христијански празник Богојавление се капи од своја 7-годишна возраст. И посакувам секој православен христијанин, секој верник да го искуси бар еднаш во неговиот живот ова благодат, овај свет крст. Желбата голема, така сме задоени, ние што живееме во стариот дел на градот. Задоени сме со оваа традиција. Тајфата на Гоџо ќе се обиде да тропне на сечија врата, за како што вели честниот крст да влезе во сечи дом и да го освети. Тој ги претекна стотиците капачи, кои дојдоа од сите градови на земјава и на кои нити исклучително ниската температура на водата од 8 степени не ги поколеба да си ја пробаат среќата. Екипите на Црвениот крст задоволни од тоа како протече манифестацијата. Спасителите и медицинските тимови имале 20 интервенции во вода и на копно. Имавме несвестица прво пред почетокот на самиот настан, сега имаме некое колабирано дете, но се третира и се во најдобар ред. Останатите што беа во вода, тоа се промрзлини што не можеа да издржат да допливаат ономо каде што тргнале. По символичното капење во водите, кое значи духовно раѓање, верниците се покрстуваа, миејќи се и наливајќи од езерската вода која ќе понеса дома. Па јас сум од Бугарија да се. Јас од Бугарија за прв пат дојдов за Богојавление. Наполнавме вода за здравје. И сам Јордан. Јас се викам Јордан. За мене Богојавление е свет ден. На 75 години доживеав да дојдам во Охрид и да го видам осветувањето на езерските води. На тие години да видиш Охридското езеро не е малку. Да види цел свет што значи христијанството и братството христијанство. Ова е еден од најубавите празници на православието. Се радуваме, ова е убав голем ден за нашата традиција, за нашата култура, за православието. Поздрав и честитки до секој еден што е тука и што е во нашата држава. Посакувам се најубаво, многу здравје, многу среќа, многу успеси, многу љубов. Бог се јави. Со желба за добро здравје и среќа, градоначалникот на фаќачот му подари осветена икона и крст изработен од филигран. Пецаков и нашиот сограѓанин, вице-премиерот Николовски, упатија празнична порака до своите сограѓани. Да расте од година во година, да добиваме што поголем број и да биде едноставно покрај религиски празник или најголем празник, како што кажав, кој што хријани го слават, да биде и еден вид на туристичка атракција каде што многу странски туристи ќе може да видат што е тоа традиција и што е тоа христијанство и што значи за нас. Би сакал да го честитам големиот христијански празник Богојавление Водици, за Охрид најголем празник. Драго ми е што имаме еден прекрасен ден. Мислам дека имаше преку 20.000 луѓе кои што се појавија на градското пристаниште, многу туристи видов, тоа ми е навистина драго, гледам и многу странци. И годинава празнично се одржа групно крштевање во водите на Охридското езеро, убава традиција која започна пред 16 години. Охриѓани буквално живеат за овој ден, бидејќи фрлањето на крстот е традиција која ја негуваат од памтивек.